Shall we begin? Здравочки! Денеска, што е? Коледа! Значи денеска е многу убав ден, Коледа леде. И вечер ќе биде Бадник, а утре е Божик. И денеска што се прави? Ира по куќи собира се коледа. И што се пее? Се пее песма? Коледа пада, он греде. Добро, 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 после ќе пеете, чекайте. Греде се мати, после ќе пеете. Баба го клачи. После ќе пеете, после ќе... Гуски, ни шатки, ни патки, ни шатки. Коледа. Дене се коледе, утре е Божик. Ја којаме тебе, теле ви калеве. Не колите мене, ке ви дадам зеје. Ке ви дадам зеје, да ме си ме пита, да јаде ме сите. Коледе! Е, така, вие са бајле бевте на Коледе? Да! И што се обравте? Пуно работи од Коледе леде. Напунивте пуни вреќи, така? Да, и ни меке бомбони, ама тие в докторските не се бајле. Значи, сега ќе правиме втора тура на Коледе леде, сега ќе идеме на други места и... Ќе стиме да видат другарите наши како вие пеете Коледа леде и што све ви даваат. А што ви се тоа урата што држите? Торби за Коледа леде! А, не, торбите, дрцинја, да. Значи овие дрцинја за Божиќ се носат дома, така? Да. Да ни донесат шо? Среќа, и здравје, и пари, и све, така? Да. Е, па, дечки, ајде да идеме, ние ќе идеме да пееме, а вие може да гледате. Ајде, сто! И може да почне... Тропни. Уште еднаш, кајде, пей. Браво, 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 браво. Е, баба Темјана се да видиме. Она си спремила. И ќе ви даде. Кажете фала, така се вика. Фала, поздравете се. Абе ти каде се поздравуваш? Поздрави се веди. Пукне, е, така, браво. Браво. Коледе. Ајде, дечки, значи ќе видиме сега на друго место на Коледе. Идеме сега на Коледе. Ќе мене дома. Кај ти, баба и Петка, и Чичко и така, сите, да, ги помидеме. Ајде да видиме како ти ги спеат сега. Чекайте ме! Сега, како ти ги спеат песните. Не, не, прво ваму, прво ваму. Ајде, прво ваму, прво ваму. Ајде, ајде да видим како ти... Ајде, почнете да пеете вие, што ќе ти... Пејте бе! Ајде! Ајде, Маркијан! Чакај ќе одите! Чите, јас... Ајде, пејте! Коледе, леде! Пада, огледе! Уте, пало, деде! Деде се мачи! Баба го клачи! Тропни, тропни! За четири јајца! Тропни! Гуски, ни шатки, ни патки, ни шатки! Коледе! Деде, скакай, коледе! Уте, Божи! Задзвонивте? Кои се овие деца бе, Мија? Кажи? Марија и Андреј. Марија и Андреј, протеченитите твои, така? Бевте ли вие на Коледа двајца? Да, ја, ја, ја се у пет савајле бевте вие, браво! Ептен рано, ајде, ајде идеме на друго место! Ајде! Чао, чао!
Ne trčaj, Markijan! Koledare, ajde. Mija! Markijan! Mija, neka te nosi kaj treba. Ajde! Ajde, pejte! Odete gore, ajde, samo ne ukal. Ajde, evo banani, portokali, jabuki. E pa to je imao, Bogu nije ona izdava, vi bravo, naše. Bravo, sve što si ima to je, znači. Da. Što ima po kuća to je. Kako se vika? Pala. E pa čekaj, ne vidim da li ima nekoj sitni dinar. Ne treba, ajde, nema problem, ne treba. E, imaš ovdje potrošnje. Ne treba, ne treba, ajde, ajde idemo na drugo mjesto. Ajde. Е, Маркиан и Мия, двай ги носат торбите, значи им тежат много, не може да се отнесат. Браво, ева, макар! Не може да се отнесат. Айде! Одете да пеете. Айде, Маркиан! Айде, одите! Ajde, ajde, ne dovrčite. Ute Božike. Ajde se mačete dobro pe. Neko vidi mene. Ke vi da nam se. Na mesi me pita. Sita ke. Kolede, ajde, fala, kako se vika? Fala kažete. Ajde, čao. Ne, ne, ideme. Imamo i drugi mesta. Da pomineme. Друг път, фала, фала на покана. Айде! Айде, тежки ви са торбите. Що, не можеш да носиш ти? Оставете ги тук, ако не, айде. Я ти ги чувам, айде. Айде, чао! Чао, другари! Чао! Чао, другари! Айде, айде, оди. Маркиан! Значи, Маркиан дори на гръб я качил торбата, че му е тежка. Епа, другари, ева, значи Маркиан и Мия, торбите ги натоваря. Много им се тежки, гледайте колко им се пуни. Кажете ми дали убаво си поминавате денска на Коледа. Да! Дали другата година ќе одиме па на Коледа? Да! Браво, браво, дечки. Торбите пуни ви се, колко ви се големи да видам? Колко ги напунивте? А? Ептен, айде, чао, другари. Надува никак болани. Се гледаме па. Чао. Чао.